Продолжуваме во студиото со разговор на актуелна тема и секако тема поврзана со правосудството. Меѓутоа, ова ќе биде од меѓународната политика повторно. Во нашето студио гостин е госпоѓа Маргарита Цаца Николовска, поранешен судија во Европскиот суд за човекови права во Страсбур. Добар ден. Добар ден. Благодарам на поканата. Имаме навистина настан што придонесе да бидете гостин во денешново студио. Веројатно за поголемата јавност да кажеме дека како ваш поранешен судија со големо искуство во Европскиот суд за човекови права сте компетентна личност да ја искоментирате нивната одлука во контекст на ова што се случуваше. Всушност, какво е вашето искуство во однос на периодот кога бевте судија? Моето искуство е огромно, ценејќи од моја гледна точка, особено заради тоа што фактички искуството, односно она што е пракса на судот, она што значеше работа на тој суд во времето пред да заминам за Страсбург, на национално ниво скоро да не постоеше. Или да кажам дека ние имавме состојба каде што ги презентиравме човековите права, дали во Уставот, ово и предходниот во југословенско време, има одредена литература во врска со тоа. Меѓутоа, многу малку се елаборираше праксата на Европскиот суд за човекови права. Прво, како правна наука воопшто, ценејќи ги стандардите, а второ и како нешто кое што требаше да, ако ништо друго, бидеме повеќе запознати со таа состојба. Морам да признаам дека во времето кога дојдов во Страсбург, најголем дел од целото време, значи немаше ни семејство, немаше ни домакинство, ништо немаше, него само имаше читање и ништо друго. Меѓутоа, тоа искуство, тамо што го стекнав, прво морам да кажам дека сум работела со еминентни правници од ова поле, еден Вилдхабер, еден Розакис, еден Рес, еден Коста. Сето тоа беа луѓе кои што имаа многу големи искуства, познавање и теоретско, мање више сите беа професори, меѓутоа и искуство од Европската конвенција, односно праксата на судот. Така да тоа ми допринесе многу да ги проширам своите видици. Невероватно, значи, правев некоја компарација, да се разбереме, стандардите кои што ги имаше и ги има во праксата на Европскиот суд, на одреден начин ги има и кај нас. Во нашата домашна легислатива, што е особено важно, па и за предметот за кој што ќе дискутираме. Меѓутоа, факт е едно дека таа пракса може би не се третирала преку праксата на Европскиот суд за човекови права, туку повеќе преку она нешто што е домашна легислатива, во делот, особено во делот на процедуралните проблеми, значи членот 6, фер судења, се што содржи тој член, како стандарди ги има и во нашата легислатива. За почеток на овој разговор би ја подсетил македонската јавност за што ќе говориме и како дојде до тоа да се поднесе жалба пред Европскиот суд за човекови права. Имено, поранешниот председател на Република Северна Македонија, господинот Иванов, во 2016 година донесува одлука за аболиција на 56 осомничени лица, директно од власта, за дела кои се познати како 4 дела во Македонија, транспортер, тортура, титаник и ТНТ.
Практично со донесувањето на аболицијата се отвори еден процес во македонското општество на отворено незадоволство од македонската јавност, зашто председателот, тогашниот председател, мораше да ја повлече или да ја поништи својата одлука. Лицата што се посочени во ова аболиција поднесоа жалба пред Европскиот суд за човекови права и одговорот, така да кажеме, на жалбата стигна деновиве. Прво да го слушнеме одговорот, а потоа ќе го искоментираме врз основа на содржината што произлезе. Повелете. Прво сакам да искажам задоволство што после одреден временски период од кога е донесена одлуката во Страсбург се прави напор да се повторно коментира. Лично сметам дека секоја ситуација во која што влегува донесување на одлуки треба малце да легне, да се прочита неколку пати, да се размисли што сакал писателот да каже со таа одредена реченица, да не кажам збор, да не кажам запирка точка, и дека ова е прилика да зборуваме малце по обширно на одреден начин за одредени проблеми кои што се детектирани во оваа одлука. Она што сакам и понатаму да го кажам е дека не треба ова да застане сам ваквите коментари да бидат исклучиво само преку медиумите. Мислам дека овие коментари на одлуката, размислувањата и така натаму треба да бидат малце на пошироко ниво, вклучувајќи ги правните факултети во државата, 24 ги имаме, имаме голем дел на професори кои што можат да дадат свој коментар, а исто така и највисоките судски инстанции, кој што може би во моментот сега, заради тоа што пред нив ќе дојде прашањето кое што е детектирано во одлуката на Страсбург, може не можат да коментираат. Се уште активни фактори. Меѓутоа, и после тоа, од кој ќе ја донесат одлуката, може би, или од кога веќе ќе има некои други размислувања по однос на праксата, може да се презентира и да се коментира на едно научно-практично ниво. Тоа е пракса и во меѓународната, да кажам, наука. Јас се сеќавам на многу предмети во Страсбург каде што имавме издвоено мислење за одредена ситуација, и во тие издвоени мислења се искажуваа други пристапи на тој правен проблем. Тие коментари на издвоените мислења и коментарите во самата одлука често пати беа разгледувани од научната фела и праксата, како што е судии на Уставен суд, судии на Врховни судови во зависност од поставеноста, и тоа допринесува за ширење на таа наука, за ширење на таа пракса и за запознавање. Такво нешто фали во Македонија, не само за пресудите на Страсбург, и за одлуките, судовите што ги носат. Повеќе сте вие новинарите кои што ги коментирате тие одлуки од ваш аспект. Меѓутоа, науката мора да се вклучи во дискутирање на овие прашања. Кога ја читав одлуката на Европскиот суд за човекови права и врз основа на она што го пренесоа медиумите, забележав неколку зборови кои би сакал да ги коментирате и да видиме дали преводот и значењето на овие зборови суштински влие врз самата одлука како ја разбираме ние како лаици или како граѓани, а станува збор за следново. Беше објавено дека жалбата на овие лица судот во Страсбург ја оценил како недопуштена, преуранета, ја отфрли, ја не ја прифати и така натаму. Сите овие изрази се слободен превод или слободна интерпретација на новинарот. Меѓутоа, кога станува збор за стручно лице, ние можеме да говориме, веројатно, жалбата е недопуштена. Што значи тоа од правен аспект за судот? За да го расчистиме ова прашање, треба да знаеме дека фактички фазата на постапување пред Европскиот суд е на два нивоа, да кажам. Едното е прифатливоста на самата апликација,
И во зависност од тоа дали е прифатлива или не, пуштање во самата суштина или зборот мериц, пошто веќе правиме компарација со термините, или впуштање во самата содржина, суштина во суштина на самата пресуда. Меѓутоа, многу често, заради време, заради нешто што е по-практично, по-ефикасно, овие две постапки знаат да се спојат. Значи, адмисибилити и мериц да бидат во една постапка, каде што секако предходно судот ќе донесе одлука дали е прифатлива или не е прифатлива апликацијата. За прифатливост на апликацијата, односно адмисибилити критериуми, има повеќе, и еден од тие критериуми е исцрпување на домашните правни средства, кои што ако не се исцрпат, може да се констатира не се исцрпени домашните правни средства и заради тоа апликацијата е, како рековте, отфрлена, односно неприфатена, не, значи inadmissible. И второто е врзано за исцрпувањето на правните средства и роковите кога тоа може да се поднесе. Судот коментира или ги носи одлуката со тоа што ги упатува страните што се жалат дека имаат уште правни лекови во домашното законодавство, како што е ревизија пред Врховен суд. Меѓутоа, прашањето до вас, јас не ги познавам до детал сите овие пресуди и одлуки во нашето законодавство, меѓутоа вие како компетентна личност предпоставувам дека ги следите, а прашањето е врзано со роковите. Беше укажано дека може да се случи до пробивање на роковите доколку се оди по оваа процедура. Дали е тоа можно? Дека ги упатува судот после исцрпување на правните лекови во Македонија, дека можат повторно да поднесат жалба за истиот предмет во судот во Страсбур. Да, тоа е на некој начин произлегува од самата пресуда. И покрај тоа што судот фактички не се впушта во оценување дали ќе има рокови запазени или не, меѓутоа само укажува на она што е стандард. Значи, исцрпувањето на домашните правни средства е по два основа. Еден е основ самиот наш правен систем, тоа е Уставот, кој што вели дека судиите судат согласно Уставот, законите и ратификуваните со закон меѓународни договори, што значи извор на право е и конвенцијата, односно праксата на Европскиот суд за човекови права. И вториот е сега поставената обврска обавезно да се исцрпува праксата на Европскиот суд за човекови права. Гледајќи го во овој контекст и во контекст на фактичката состојба, во одредена фаза не се исцрпени домашните правни средства, дел се исцрпени, по однос на еден апликант, апелациониот суд има донесена одлука, што значи дека се впуштил во во исцрпување на домашното правно средство. И понатаму, со оглед на тоа да постои можност и повисокиот, односно Врховниот суд да се произнесе, да се упати ова прашање пред Врховниот суд. Спомнавте ревизија. Ревизијата е само кај граѓанските предмети. Добро. Инаку кај кривичните предмети е така наречено ВПП, односно правосилно испитување на правосилна пресуда, што мислам дека во одредени случаи е веќе и доставено до Врховниот суд, како што кажа пред некој ден адвокатот на апликантите, што значи дека самите адвокати, самата спротивна страна прифаќа дека има правни лекови кои што може да се искористи. Да, очекуваме само кај ова прашање, кај исцрпување на домашните правни средства, беше направена пред неколку дена компарација со состојбите за лустрацијата. И беше укажано на постапувањето пред
управните судови и завршување на тие постапки пред управните судови, потоа да даде да отвори врата за постапки пред Страсбург, и што беше случај. Ние имаме добиено неколку пресуди од Страсбург токму за прашањето на лустрација после исцрпување на средствата пред управниот суд. Друго е прашање сега дали оваа ситуација може да се поистовети со тие примери. Меѓутоа, битно е, тека треба да се види состојбата. Дали кога државата ќе донесе некаква одлука од страна на нормално државен орган, дали сите тие одлуки подлежат и во управната сфера да бидат испитувани или само пред редовните судови и Уставниот суд, што Уставниот суд во некоја смисла се веќе има произнесено, не по самиот предмет, него по однос на самата аболиција. Односно, не аболицијата, него самиот закон, согласно кој е укинат член, за да може да се донесе одлука. Да, моето следно прашање е поврзано со процесот кој што ние го очекуваме и тој секако ќе заврши, а тоа е страната која тужи државата во случајот овие поранешни функционери да го завршат процесот во домашното законодавство, односно во домашниот правосуден систем, и да очекуваме дека ќе поднесат жалба пред Европскиот суд за човекови права. Што може да очекува таму? Со оглед дека имавте и изјава дека нема добри или лоши пресуди, нема победници или поразени, меѓутоа судот носи одредена одлука со која што ќе ги упати повторно, сега да речеме, страните што се жалеле против државата на одреден процес. Значи, таа моја изјава поднос на победник и губитник, повторно можам да ја презентирам, заради тоа што во дадената ситуација Европскиот суд за човекови права утврдил дека постои правно средство кое што државата го предвидела, што значи дека тоа е добро и за правниот систем на државата, меѓутоа е добро и за апликантите да можат да натераат институцијата која што ќе се бави со ова прашање да се произнесува. Државата одредила една правна ситуација како може да се разреши и апликантите треба да користат таа ситуација. Затоа велам дека не можеме оваа пресуда така да третираме, а во крајна линија било која одлука може да се третира како една добра ситуација на тоа што државата направила во насока на обезбедување на правен систем за разрешување на проблемите, што е една страна на медаљата, а друга страна е како тоа било имплементирано, како било толкувано од страна на одредени институции, и таа примена фактички Страсбург ќе ја контролира. Затоа не сум многу присталица на тоа да кажуваме победници и губитници. Може да очекуваме да биде упатена одредена одлука со која што овие што се жалат ќе имаат сатисфакција правна пред домашната држава. Можат ли они да остварат некое свое право бидејќи барат правично судење, да се укаже дека им е повредено едното од тие двете права? Значи, токму тоа е идејата на исцрпување на домашните правни средства. Со оглед на тоа да фер постапката, меѓу другото, вклучува и правната сигурност, па и законитоста, националните судови треба да се позанимаваат по ова прашање. Дел апелациониот суд се има занимавано, колку е тоа, како да кажам, неквалитетно, него колку е тоа правно издржано, е друга работа. И секако дека Врховниот суд ќе го има во предвид тоа мислење на апелационите судови. Од кога таквото мислење ќе биде формулирано, тогаш веќе можеме да зборуваме за одреден вид на надоместок. Ако се утврди дека фактички
има повреда на процесуалната постапка во делот на оваа проблематика, тогаш самиот Национален суд ќе донесе одлука со која што ќе овозможи фактички на национално ниво да се истретира ова прашање. Во колку он тоа не го направи, тоа ќе биде на Страсбург и тогаш Страсбург ќе оценува дали стандардите на фер постапка во оваа насока се применети или не. Ако не се применети, ќе утврди повреда на тој дел процесуален и предметот во Македонија кога ќе дојде, останува на странките да одлучат дали ќе продолжат со постапката, заради тоа што во меѓувреме Република Северна Македонија има донесено законска одредба со која што се овозможува после пристигнување на пресудата од Страсбург, ако е утврдена повреда, да поднесе барање да се повтори постапката и тие наводи што се наведени во одлуката во Страсбург, која што го третира прашањето и укажува на што се однесувале тие процедурални повреди, да ги санира повторно на домашно ниво. Моето следно прашање е поврзано со работата на Европскиот суд за човекови права, повторно во контекст на овој случај што го елаборираме, ама повеќе е врзан со роковите. Да предпоставиме или да очекуваме за икс време, нашите судови ќе завршат постапката и веќе ќе имаат овие лица процес, односно ќе имаат право да поднесат официјално повторно жалба, која нема да им биде офрлена како перуранета. Колку е рокот на одговорот од поднесувањето на жалбата во Страсбург? Има ли рокови тој суд? Има рокови и тие рокови се сега намалени. Порано беа 6 месеци од конечноста на употребеното национално правно средство. И сега се тие рокови намалени и се 4 месеци. Не може да дојде до колизија во однос на ова што често го слушаме во нашата јавност поради работата на судовите да застари предметот или слично. Може ли да дојде поради овие 4 месеца во Страсбург? Не станува збор за застарување, него станува збор дали странките во тој рок од 4 месеци ќе достават апликација до Страсбург или не. Затоа и постапките во Страсбург и покрај тоа што се долги, можат да направат одредено померување и поместување во самите правни системи. Ние имаме случај каде што лицето има издржано казна, на тоа и се укажува на некој начин, а Страсбург се уште не го завршил предметот. Или имаме ситуација каде што Страсбург утврдил одредена повреда и предметот е вратен на национално ниво да се решава по барање на странките и основниот суд на некој начин не ја почитува одлуката на Европскиот суд за човекови права и донесува иста одлука со истите процедурални, да речам, пропусти. Апелациониот суд утврдува дека има таков пропуст и го враќа предметот повторно на основен, каде што укажува дека не се постапува по напатствијата на Страсбург. Што е особено важно, значи, националните судови веќе прифаќаат дека праксата на Европскиот суд мора да се примени, тоа е прва работа, и втора работа е дека она што значи обврска на една држава преку судовите, таја да се извршува и да се исполнува. Последниот сегмент на нашиот разговор ќе го посветиме на работата на Европскиот суд за човекови права, повторно во контекст на поднесените жалби до Страсбург од аспект на примери од Македонија. Врз основа на податоците до кои што се јавни и достапни,
Забележувам дека многу е мал бројот во проценти, значи да не говориме број на активни или вкупен број на поднесени жалби, меѓутоа вела дека само 5% од скупниот број жалби поднесени до Европскиот суд за човекови права завршуваат со пресуда, зборуваме за периодот 2017 година. Генерално оцената е во еден подолг период дека станува збор дека најголемиот број жалби се отфрлаат, односно се сметат како преуранети. На што се должи ова? Дали е тоа послаба подготвеност на правните застапници на лицата што се жалат или на пример е навистина некој оптимизам дека ако го ја пуштат жалбата пред време, дека ќе им биде разгледувана? Јас не сум сигурна дека отфрлањето на предметите за кои што вие кажувате, дека се преуранети. Моето сознание е дека тие се неприфатливи од други причини. Една од причините е така наречена... Недопуштено. Се обидувам да го преведам на македонскиот правен јазик. Отфрлање заради тоа што, меѓу другото, нема изгледи на успех. Значи, ситуацијата е таква да... Не дека немаат правен основ или дека... Не, едноставно, сето тоа што е наведено, не предпоставува дека... Се повредени правата да. На... Па, на некој начин да. Или дека... Тоа значи дека адвокатите грешеле во пишувањето на жалбата, грешеле, за да се стручни тоа, не знам колку грешеле заради тоа што на адвокатите да презентираат начинот на повредата. Меѓутоа, прифаќањето на судот е нешто малце поспецифично. Меѓутоа, има уште една друга работа, каде што најголем дел на предметите кои што не се со пресуда, каква што очекува апликантот, е и резултат на тоа што праксата е позната и државата требала да ја следи таа пракса и следејќи ја таа пракса да постапува и да одредува одреден надоместок како што тоа го прави Страсбург. Најголем број на предмети еве имаме повторно со должина на постапката, каде што државата дава одреден надоместок. Меѓутоа е многу мал надоместок. И странките се жалат пред Страсбург, бараат поголем надомест. Тоа се така наречени предмети за кои што е формирана праксата и нема потреба да оди на пошироко разгледување од 7 судии, него оди на разгледување од 3 судии, каде што праксата е прифатена и во тие случаи нема што да се дискутира. Едноставно, само се прифаќа таа пракса и на тој начин се досудува во конкретните случаи повисок надомест од оној кој што го одредила држава. Јас ја користам оваа прилика да националните судови се позанимаваат повеќе со тоа прашање, да одредуваат надоместок кој што е релевантен и кој што Страсбург на некој начин го има утврдено, заради тоа што се намалува трошоците кои што државата утре за утре треба да ги плати. Точно е, времето е нешто кое што овозможува да не се исплати таа сума во тој период, меѓутоа треба да се направи една анализа ако се земат во предвид трошоците, ако се земат во предвид каматите и ако се земат во предвид зголемената сума, колку е тоа опортуно за една држава која што секако го оптеретува буџетот. Гостин во студиото на Слободна ТВ, на Слободен печат е поранешниот судија во Европскиот суд за човекови права Маргарита Цаца Николовска и разговорот сакам да го завршам со едно прашање кое веројатно лаичката јавност често го поставува, имајќи ги предвид овие меѓународни организации, па и судот, дека всушност станува збор за многу политика. Кога станува збор за Европскиот суд за човекови права, ќе го искористам примерот, мислам дека се совпаѓа со периодот кога вие сте член во Европскиот суд за човекови права и оно што е битно сакам да потенцирам дека представникот од секоја од овие 47 држави не е представник на државата, туку настапува лично, е спорот на Украина.
Оно што го прочитав и оно што го забележав, всушност Европскиот суд за човекови права тешко може да ги спроведе своите пресуди или своите одлуки без помошта на други институции како што се Европската комисија за човекови права или комитетот на министри. Главно нивната одлука беше дека ние сме немоќни, ова е прашање на политика. Сега не би сакал да го образложуваме примерот на Украина, повеќе го остави како илустрација за вас. Меѓутоа прашањето оди во насока колку има политика и во овој суд. Знаете што политика е многу широк појм. Так. Ние за жал политиката ја сваќаме исклучиво во оној однос што е помеѓу политичките партии. Не, овде кај не разбирате на што ми. Да, генерал. Зборот ми е широкиот контекст на зборот политика секаде е присутен. Да, се политика за демократски права. Политика, борбата за демократија е дел од политика. На тоа мислам, на таа политика. Во таа насока... Дека државите се различни во однос на стандардите, а ние во однос на тоа прашањите како многу повеќе одскокнуваме од овие поранешни источни држави. Па јас се согласувам дека кај нас многу повеќе е демократијата присутна од одредени други држави. Меѓутоа, присуството на демократијата не значи само да констатираме дека има демократија. Да, значи, прашање е во пракса како тоа се применува и колку таа демократија е ефективна, ефикасна и донесува до резултати. Ова што вие го спомнавте, или она што на некој начин кај нас се подразбира политика, не би рекла дека, пошто кај нас, нели, влијанието политичко, па како судијата да, там. Не на таа политика, тоа е политиканство, да, не. Тоа е. Меѓутоа, сите состојби во државата се предмет на разгледување. Апсолутно сите, кој ќе ја видите оваа пресуда, значи во фактичката состојба, толку многу елементи има презентирано, а тие елементи во судското објаснување или овде како court assessment не се спомнуваат. Фактичката состојба и револуцијата шарена ја спомнува, и спомнува Прибе, репортот еден, вториот репорт. Значи, се е спомнато во контекст тоа може да на состојбата. Апсолутно. Контекст значи, на правото. Значи, презентирано и од едните и од другите. Едните третирале дека е тоа добар пристап во таја фактичка состојба, другите третирале дека тоа е нешто што ја руши демократијата или нешто што е спротивно на стандардите. Така да, јас не би рекла дека она е лоша формулација на политика или политиканство постои, а ако ја видите пресудата по однос на независност и непристрасност, ќе видите дека, ај што нема национален судија, пошто так, националниот судија се преслен. Иземал, так. Не, али во нормални, нема, во нормални услови националниот судија треба да биде во составот. Меѓутоа, со оглед на неговата близкост или поврзаност со одредени лица апликанти, нормално е дека има иземање. Државата, предпоставувам дека побарано е таја прво да назначи адхок судија, меѓутоа тоа таа го нема направено и судот го го става во составот одреденото лице судија кој што е избран од страна на обединетите овај од Велика Британија. И сите овие судии овдека не се дури ни од регионот. Ако видите, дури... макар да кога се размислува за композицијата, обавезно се размислува дека треба да постојат и суди од регионот за да може подобро да се разбере состојбата. Очигледно судот за да се го изгради својот интегритет веќе од 50-та година, односно во целиот овој историски контекст на донесување на одлуки, не сака поради една пресуда да се доведе во Абсолютно. Прашање неговата легитимност и способност да донесе пресуда независна од политичките влијанија. 10 часот и 3 минути во студиото разговараме со Маргарита Цаца Николовска. Јас
Овдека во овој разговор имав подготвено уште други прашања кои верувам дека македонската јавност ќе интересира. Меѓутоа ќе искористиме вашата личност и вашата добрина да дојдете гостин во еден нареден друг период кога би говориле како ги донесува судот одлуките, судија поединец, комитет, судски совет и градски судски совет како прашање. Многу едноставно. Меѓутоа, ако сакате вака малце пошироко, се согласувам дека може би да треба една емисија околу тоа. Само тоа е многу битно заради тоа, да се исклучат сите можности дека пресудата може да влијае некој од домашното законодавство за или против. Па може би некој и така ќе го гледа тоа, меѓутоа факт е дека е докажано, знаете како има голема контрола и во таа контрола е многу негативно судијата национален или националниот правник да биде оценет како пристрасен. Да. Тоа е апсолутно, мислам, негативна, да речам, конотација на се тоа, а јас само би укажала на одредени елементи од самата пресуда, каде што судот укажува на одредени предмети кои што можат да помогнат за правилна примена на материјалното право, односно за правилна примена на национално ниво. И кога подобро, подетално ќе се прочита пресудата, а тоа немаме време сега да го елаборираме, мислам дека може да се укаже што требат националните судови сеа да направат во секој поглед. Не зборувам дали ќе биде во полза на, да кажам, утврдување на повреда или во полза на неутврдување. Меѓутоа, најважно е да се следи праксата на Европскиот суд. И повторна порака до националните судови, колку е можно тоа да го прават? Ја знам дека има големи проблеми, бара многу време бара, не е доволно само да има семинари, само да има едукативни процеси, потребно е и да се обезбедат луѓе кои што ќе можат заедно со судиите да ја следат праксата на Европскиот суд и во дадениот момент да ја презентираат и имплементираат. Вашето укажување во почетокот на нашиот разговор беше дека правниците од правните факултети, судиите и сите други стручни лица треба да ја разгледуваат оваа одлука, оваа пресуда, не само во оваа фаза, туку и понатаму. И со ова ваше укажување, всушност, ќе го повторам дека навистина стручната јавност има нашушна потреба да ги следи овие одлуки, за да може колку што е можно повеќе да го усогласува нашето законодавство правно, меѓутоа и нашата пракса во примената и заштитата на човековите права. Господја Маргарита Цаца Николовска, искрено благодарам за гостувањето во Слободна ТВ. Благодарам и на вас и дозволете ми уште еднаш да повторам дека не е потребно тука да се застане со коментирањето. Потребно е да се елаборира, да се отвараат прашањата. Колку од вас новинарите, толку и од научната и стручна фела. Ние сме пред влез, да кажам, во Европска унија. Ние треба да презентираме дека стандардите од Европскиот суд се применуваат во пракса и дека државата е во можност да ја имплементира таа судска пракса и тоа го прави. Дел преку законската регулатива која што постои, која што имаме, меѓутоа дел и преку пракса. Имаме повод за ве поканиме и во наредниот период за оваа тема да говориме. По секое време, благодарам. Сега продолжуваме со рекламен блок, а потоа повторно се враќаме во студиото на актуелни теми.